Со крводарителска акција Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го одбележува претстојниот 17 јуни, денот кога е формирана партијата. Крводарителската акција се одржа денеска во фоајето на Велешкиот театар. Голем број хумани велешани ја подадоа раката за да донираат од драгоцената течност. Давам од хуманост, имам до сега 16 пати даено, давам за да спасам човечки животи, на кој највеќе ми е потребно, повеќе прочистување на телото, подобро осеќај. До сега имам дарувано 45 пати. Ја мислам дека е многу хуман гест да се дарува крв, бидејќи таа крв спасува човечки живот. Значи, од здравите даваме живот кон болните, така нели? И би препорачал сите што може да даруваат крв, да се осудат на тој чекор, не е болно, безболно е, а хумано е. Ова ми е веќе 18-ти пат и мислам дека секоја капка крв значи живот. Од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ се задоволни од одзивот на граѓаните во првите неколку часа од акцијата. Изразија надеж дека и оваа ќе биде успешна крводарителска акција како и сите досега реализирани. Во овој час, час и нешто, досега и сами сте сведоци овдека, има доста граѓани кои доаѓаат да даруваат крв. Досега околу 40-тина, меѓутоа очекуваме дека околу 150-тина крвни единици ќе бидат собрани, нели, наменети за оние кои што им е потребно. Ево, ја во името на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Велес да искористам можноста на сите граѓани кои што, еве, досега и во текот на денот ќе ја даруваат драгоцената течност, да им се благодарам. Медицинскиот тим од Институтот за трансфузиона медицина вели дека граѓаните кои дојдоа на крводарителската акција се во добра здравствена состојба. Ова е уште еден доказ, велат, дека Велес е еден од најхуманите градови во земјава. Велес е меѓу водечките градови во Републиката по број на дарители на крв, така да стално сме одлично пречекани, имаме одлична соработка со Црвениот крст од Велес, со Институтот трансфузија од Велес, така да. Има ли некоја посебна намена каде ќе биде транспортирана собраната крв? Значи, собраната крв ја транспортираме во нашиот Институт за трансфузиона медицина во Скопје и по потреба, значи, се дистрибуира во сите приватни државни здравствени установи кои што имаат потреба од крвни единици и крвни компоненти. Според членовите на ВМРО-ДПМНЕ, партијата секоја година реализира најмалку три крводарителски акции.